месеци добив имејл од една професорка од странство, во кој што сподели со мене дека НАСА би сакала да ја расшири својата Open Innovation програма и во еден огромен настан да вклучи неколку земји од нашиот регион. Сега сме на почетокот и имаме уште два дена работа пред нас, но сигурен сум дека во текот на наредните 36 часа ќе го докажеме токму тоа дека можеме да учествуваме и ние во вселенски истражувања. Верувам дека кога повеќето од вас мислат на иновации, мислат на одбрани луѓе кои работат во специјални услови по однапред дефинирани процедури. Но го верувам дека иновативноста не е резервирана само за специјални луѓе поставени на специјални места. Затоа ве охрабрувам и ви посакувам експозија на креативни соработки кои ќе водат многу подалеку од вашите иницијални замисли за било кој предизвик. И дефинитивно многу подалеку од замислата на организаторите на овој настан. Со едно вакво направување, Македонија се става на мапата, каде што и во претходни ситуации сме имали можност да се докажуваме дека ние сме еднакво, а и многу број на земји поспособни со она што го имаме како академија, со она што го имаме како едукативни центри, со она што Македонија го има со приватниот сектор. Ќе продолжиме да инвестираме како влада во развој на информатичкото општество. Ова е еден значен сегмент во кој што секој дневието не може веќе да се замисли без користење на паметни телефони, користење на лаптопи, на компјутери, користење на апликации, се со цел да живееме еден ефикасен и продуктивен живот. Беше подготовката на целиот настан? Беше лесно да се соберат сите овие млади луѓе на едно место или пак имавте некои потешкоти? Ништо не е лесно кога се прави, нели ваков голем настан секогаш бара малку повеќе труд. Важно беше да се соберат луѓето кои што ќе го работат тоа, односно луѓето кои што ќе помогнат во организацијата на настанот, и важно беше да имаме поддршка од организациите кои што се вклучени во настанот. Што очекува НАСА од Македонија, што ќе се изработи овие два дена? Се очекуваат креативни решенија, нешто што ќе биде интересно и што ќе може да се искористи некогаш дали во Вселената, дали на Земјата. И мислам дека ќе излеземе токму со тоа, со решенија кои што ќе ги изненадат, кои што ќе не изненадат и нас и тие во НАСА и сите други луѓе кои што учествуваат на настанот. Што понатака со решенијата кои ќе се изработат во овие 48 часа? Ова се open source решенија, што значи дека многу луѓе можат да ја продолжат работата што ќе се заврши тука. Од дискусвата кои што ги имам видено од ланските решенија, некои луѓе одлучиле да ги продолжат своите проекти, некои успеале да направат бизнис од тоа, некои се дури преземени од НАСА, се внесени во годинашните предизвици, а можеби некогаш во иднината некој од нив ќе влезе во некоја вселенска мисија. Јас сум Димитар Богатинов, соработник во Воената академија, вработен како асистент за предметите информатика, управување со информации, моделирање, симулации. Денеска сме со питомците од Воената академија накратко да земеме дел во овој настан, да видиме како изгледа и со кратка презентација за влијанието на НАСА и глобалната безбедност да презентираме на останатите учесници како самата организација НАСА, со што се занимава, како тие работи кои што ги офаќа самата организација влијаат врз глобалната безбедност и која е соработката на НАСА со воените структури. Што очекувате вие од настанот НАСА Space Up Challenge? Па очекуваме да видиме како изгледа самата организација, кои се настаните, па за следната година да земеме и ние учество во самата организација. Се надеваме дека и следната година ќе има ист настан.
На кој предизвик работите? Hitch a ride to Mars, или тоа се CubeSat сателити кои што треба да се искористат за истражување на Марс. Сметам дека сите го гледавме Марс како нешто непознато секогаш. Со овие податоци кои што сега ни се достапни, сметам дека ќе ги продолбочиме знањата и ќе добиеме друга слика за тоа што всушност се случува таму. Работиме на проект за стаклена самомонтирачка стаклена градина. Зошто одлучивте да се вклучите во НАСА Space Pčeli? Ради забавата, ради тоа што сите сме на некој начин иновативни, на такви факултети сме пред се запишани. Мислиме дека би било од корист нашето знаење и практика што имам. Ви? Ја, кој крипо ќе бин дејджу? Hey, what do you expect from the today event? Oh, today's event, what I expect is some sort of having new ideas or having some sort of feeling in the competition, you know. It feels very great because you learn something new, irrespective of the results, even if they are good or bad. I mean, you will leave this place with some sort of experience. So I expect my experience in coding, in having ideas, because, you know, the initiative actually of this organization is to make us bring solution that can improve life on Earth. So that's why we are here, and we believe that with the little experience we have and the idea, we'll surely bring new things. Што очекувате од настанот? Од настанот очекуваме луѓето од кои што учествуваат на преварот да го кажат своето знаење и да креираат решенија кои што ќе се рамо до рамо со светските решенија. И двата победници кои што ќе излезат на светско ниво ќе привлечат внимание од организаторот на настанот, тоест нас. Лично очекувам да постигнат резултат. Значи сите се мотивирани, ентузијасти и така да. Чекаме со нетрпение. Добро, професоре, што очекувате од вашите студенти кога? Очекувам пред се да покажат својата креативност, бидејќи големите идеи на големите надпревари не доаѓаат само со финансиски средства, туку добрите идеи ќе бидат препознаени. Мислам дека имаме тука доста квалитетни студенти, барем тоа што го видовме во првите половина час, и одлични идеи ќе произлезат на крај, па ќе дискутираме утре вечер. Дали беше лесно се организира настанот ваков тип? Лесно не беше, ама затоа беше интересно. Имајќи на ум дека овде се вклучени во организација луѓе со огромен ентузијазам, исто така и учесниците имаат огромна желба да направат нешто вредно. Баш тој стремеж ги води луѓето до тоа изгледа беспрекорно, како што впрочем изгледа. На кој предизвик работите? Ние работиме на предизвикот за обновливи извори на енергија и се обидуваме да најдеме едно полесно решение како сите овие податоци што ни ги обезбедува НАСА и во светот кои што се отворени, да му ги представиме на крајниот корисник на поинтуитивен начин и подобро организирани. На кој предизвик работите? Па ние работиме на овде грид предизвикот, односно целта ни е да направиме систем за прибирање на информации како би живеле луѓето кога ќе немаат пристап до струја, вода и основни средства нели кои што ги нуди државата или околината. Како сте задоволни од вчерашниот ден? Па многу добро. Земајќи во предвид дека го поминавме во главно во подготовки и добрата работа е што успеавме да се договориме како ќе настапиме, односно со каков тип на решение ќе се представиме пред нас. Имаме две решенија кои што ќе ги кандидираме понатаму за оценување во глобални рамки. Првиот тим е еден од помалите тимови, односно ArduSat тимот. А,
Вториот тим е најангажираниот тим на овој натпревар, односно тимот кој што седна почна да работи и го гледавме само како работи, а тоа е тимот за We Love Data од Охрид, од Светија Паслопа. Накратко, сакам да потенцирам дека во овие 36 часа се надевам дека никој не се чувствува како поразен. Односно, сите излеговме од тука заедно како победници. Се надевам дека сите се забавувавте во тек на овие 36 часа и дека доколку години има повторно нешто вакво слично, сличен настан, дека повторно ќе се пријавите и ќе го проширите, ќе ги проширите информациите за овој настан до вашите близки пријатели, колеги и слична. Доста.